На стартот на наредната недела требаше да се одржат одвоени средби на преговарачите за името од Македонија и Грција со медијаторот Метју Нимиц. Сепак, средбите со Васко Наумовски и Адамантиос Василакис, што требаше да се одржат на 20 и 21 ноември, се одложени, потврдиле за МИА дипломатски извори вклучени во процесот на разговори. Причините за одложувањето на средбите засега не се посочуваат. Средбата сепак треба да се одржи до крајот на годината, а според информациите истата е презакажана за во декември. Грчките медиуми пак веќе најавија дека се очекува посредникот на Обединетите нации во спорот за името Метју Нимиц на средбата со претставниците на Грција и Македонија, која беше закажана на 20 и 21 ноември во Њу Йорк, да излезе со конкретен предлог за решавање на спорот. Според Атинското радио, Real.gr и И Ефимерида, Атина очекува по победата на премиерот Зоран Заев на локалните избори и стабилизацијата на неговата влада, Македонија да продолжи со активностите на добра волја, со кои ќе покаже дека го напушта иредентизмот, како што се промена на името на аеродромот во Скопје и отстранување на спомениците поставени во времето на екс-премиерот Груевски. По низата средби на претставници од двете земји и вицепремиерот за европски прашања Бујар Османи наредната недела најверојатно ќе ја посети Атина, каде што ќе разговара со високи претставници на грчките власти, јави онлајн изданието на весникот Катимерини. Сепак, Катимерини не прецизира дали посетата на Османи е во рамките на напорите за решавање на прашањето за името, или пак во врска со другите аспекти од билатералните односи меѓу Македонија и Грција.